Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Антизападниот пион Христијан Мицковски втор ден бега од јавноста за шемите со неговиот ментор Никола Груевски. Но поврзаноста со криминалите на Никола Груевски излегуваат на виделина и јавноста треба да ја дознае целата вистина. Почитувани граѓани, овој документ, оваа тековна состојба покажува дека антизападниот пион Христијан Мицковски е еден од собствениците на компанијата Енерготек ДОО Скопје, основана во мај 2014 година. Оваа компанија, каде што собственик е антизападниот пион Христијан Мицковски, заедно со компанијата Минка ДА основа конзорциум Минка Енерготек ДОО Скопје. Овој конзорциум, во кој удел има антизападниот пион Христијан Мицковски, во јуни 2014 година се пријавил на јавниот повик за доделување на концесија за користење на вода за производство на електрична енергија со изградба на мали хидроцентрали. Повикот е објавен од владата на носителот на криминалот Никола Груевски. За рекордно време, од околу 2,5 месеци од основањето на Енерготек ДОО Скопје, конзорциумот, каде што удел има Мицковски, добил концесии за користење вода за изградба на хидроцентрали на реката Брегалница и на Клепалска река. Ова може да го погледнеме од одлуките кои што ги имаме во службен вестник. Антизападниот пион Мицковски треба да одговори како тоа по само 2,5 месеци од формирањето на Енерготек, конзорциумот во кој тој има удел, од владата на носителот на криминалот Никола Груевски добива согласност за изградба на 2 хидроцентрали. Знаел ли Мицковски однапред дека владата на Груевски ќе објави повик, па затоа ја има формирано фирмата? Дали антизападниот Мицковски веќе однапред ги договорил концесиите што ги добил конзорциумот Минка Енерготек ДОО Скопје? Па овој конзорциум бил наменски создаден. Јавноста, почитувани, ги чека овие одговори. Антизападниот пион Мицковски е ист како и неговиот претходник Никола Груевски. Почитувани граѓани, секојдневно на површина излегуваат причините поради кои Мицковски ги следи погубните политики на неговиот ментор Груевски и затоа по секоја цена се обидува да ја закочи иднината на Македонија. Но ова е уште една причина преостанатите пратеници на ВМРО ДПМН да не ги следат овие антизападни и криминални политики на Груевски и Мицковски, туку да се приклучат на процесите кои водат кон интеграција на земјата во Европската Унија и НАТО. Ви благодарам.